Основците и средношколците од денес на летен распуст. Денеска заврши школската година. Учениците по напорните училишни денови и подготовки за екстерното тестирање најпосле ќе можат да уживаат во долгиот одмор. Учебната година денеска 10.6 заврши, екстерното тестирање заврши, уште имаме утре тестирање на 11, 306 дечиња ќе се тестираат. Уписот за прво одделение успешно го спроведовме, 108 дечиња се запишаа за наредната учебна година. А како учениците ќе го поминат летниот распуст? Ќе се дружам повеќе со другарчињата, ќе одам на фудбал, ќе одам, ќе играм кошарка, се. Нели знаеш? Јас летниот распуст ќе го поминам со моите пријатели, ќе се забавуваме и многу други работи. Ќе одиме на базено. Инаку училиштето има интересен проект. Веднаш од следната недела, Основното училиште Димитар Влахов од Штип започнува со проектот Размена на деца, кој успешно се реализира веќе три години. Учениците, осум ученика од нашето училиште и други ученици од Република Македонија заминуваат на размена на деца во Троген, Швајцарија, до 30.6. Тоа е проект со размена на интеркултурна размена во Швајцарија и ќе бидеме таму 15 дена. Станува збор за работилници кои ќе бидат спроведувани од страна на ученици од Македонија и целиот Балкан на тема правата на децата.